Iako olimpijski tigri vo Rio de Janeiro se уште не се официјално отворени, а веќе е урнат и првиот рекорд. Добро е познато дека фудбалските натпревари стартуваат нешто порано од официјалното отворање, па така на вчерашниот женски фудбалски натпревар помеѓу селекциите на Канада и Австралија беше постигнат најбрзиот погодок во историјата на женските фудбалски натпревари, а воедно и на фудбалските натпревари на олимпијските игри. Тоа се случи откако Джанин Беки ја доведе репрезентацијата на Канада во водство по само 19 секунди од дуелот со Австралија. На овој натпревар Канада славеше со 2:0, а вториот погодок за канаѓанките го постигна Синклер во 80-та минута. Овој натпревар се играше пред 20.521 гледач на арената Коринтијанс во Сао Пауло.